Вечно ќе ја сакам, горка ја своја, Скопје кажи ми. Во Скопје интензивно се работи на реализацијата на еден од најголемите капитални инфраструктурни проекти Булеварот Македонија, со кој за прв пат во државата се гради и ќе се пушти во употреба подземна сообраќајница. Градоначалникот Орце Ѓоргиевски преку објава на социјалните мрежи информираше дека станува збор за стратешки проект што значително ќе го подобри сообраќајниот проток, ќе понуди модерно решение за урбаната мобилност во главниот град. Според најавите, со реализацијата на проектот се очекува метежот и сообраќајниот хаос во Скопје да се намалат за најмалку 33%. Локалните власти оценуваат дека ова представува голем чекор кон пофункционален, поуреден и поефикасен град. Најдоброто допрева доаѓа, порача градоначалникот Ѓоргиевски во својата објава. Општина Илинден информира дека продолжуваат инфраструктурните активности со засилено темпо. Меѓу најновите реализирани проекти е целосното завршување на улицата 103. Со поставување на вториот и завршен асфалтен слој, улицата е комплетно завршена и подготвена за користење. Станува збор за современо изградена сообраќајница со должина од 512 метри, широчина од 6 метри, со тротоари од двете страни широки по 1,5 метри, што овозможува побезбедно и пофункционално движење на сите учесници во сообраќајот. Од општината посочуваат дека пред асфалтирањето биле спроведени сите неопходни подготвителни активности, меѓу кои прецизно профилирање и трасирање на улицата, како и стабилизација на подлогата со тампонски слој, за да се обезбеди долготрајност и квалитет на сообраќајницата. Паралелно биле изведени повеќе приклучоци за фекална канализација и водоснабдување, со што се создадени комплетни инфраструктурни услови за објектите долж улицата. Градоначалникот на општина Илинден Александар Ѓоргиевски извршил увид во градежните активности и нагласил дека уредувањето на локалната патна инфраструктура останува еден од главните приоритети на локалната самоуправа. Од општината истакнуваат дека ќе продолжат со изградба, реконструкција и санација на улиците во местноста Јака и во сите населени места на територијата на Илинден со цел обезбедување поквалитетни и побезбедни услови за живот на граѓаните. Градоначалникот на општина Чаир Изет Меджити денеска го постави камен темелникот за изградба на нов базен во основното училиште 7 март во Чаир. Инвестицијата за реализација на проектот изнесува околу 1 милион евра. Според проектот, спортскиот објект ќе има современи димензии со должина од 25 метри и ширина од 8,80 метри. Длабочината на базенот ќе биде прилагодена за учење и тренинг. Целта на инвестицијата е да се создадат безбедни професионални услови за учење, пливање, развој на спортски активности и организирање надпревари. Денес ги поставуваме темелите на инвестиција што директно ќе влијае врз развојот на спортот и образованието на младите генерации. Овој базен не е само спортски објект, туку простор каде што ќе растат шампиони и ќе се развива нова спортска култура во Чаир, изјави градоначалникот Меджити. Новиот базен ќе биде опремен со гардероби, тушеви, простории за тренери и современа спортска опрема, при што ќе ги исполнува високите стандарди за безбедност и енергетска ефикасност. Во општина Ѓорче Петров се реализира нов инфраструктурен проект за подобрување на комуналната мрежа. Имено градоначалникот Александар Стојковски информираше дека во населбата Хром е во тек поставување на атмосферска канализација на улицата Воин Драшкоци. Проектот опфаќа делница долга околу 1 километар, при што улицата има ширина од 7 метри. Според локалните власти, со овој зафат се решава долгогодишниот проблем со одведување на атмосферските води во овој дел од населбата. Стојковски истакна дека ваквите инфраструктурни инвестиции се од клучно значење за подобрување на условите за живот на граѓаните и за обезбедување побезбедно секојдневие. Инвестициите во комуналната инфраструктура се основа за поквалитетно и побезбедно секојдневие на граѓаните. Продолжуваме со реализација на инфраструктурните проекти низ општината, порача градоначалникот. Германскиот трговски ланец Lidl продолжува со проширување на својата мрежа во Македонија, а нов маркет ќе се гради во скопската општина Газибаба. Според најавите, новиот објект ќе зафаќа површина од околу 2500 квадратни метри, од кои приближно 1500 ќе бидат наменети за продажен простор. Предвидено е паркиралиште со околу 130 паркинг места.
Маркетот ќе биде изграден според современи стандарди за енергетска ефикасност, функционалност и одржливост. Од компанијата информираат дека при изградбата ќе се води грижа за зачувување на зеленилото. За 15 од страните дрвија ќе бидат засадени 32 нови садници, додека повеќе од 200 подстојни дрвија во рамките на парцелата ќе бидат зачувани. Дополнително ќе се уреди дворно зеленило на површина од 3636 квадратни метри, што е над законски пропишаните 20% зеленило. Градоначалникот на општината Бобан Стевковски истакна дека оваа инвестиција е доказ дека Газибаба се развива во атрактивна деловна средина, способна да ги исполни стандардите на глобалните брендови. Lidl представува еден од водечките европски синџири за продажба на храна со околу 12.600 маркети во 31 држава и повеќе од 382.000 вработени. Минатата година извозот на македонски производи преку мрежата на компанијата достигнал 15,5 милиони евра. Се очекува во иднина да продолжи да расте. Јавното сообраќајно предпријатие ЈСП Скопје ги информира корисниците дека жичницата на Водно привремено нема да биде во функција поради најавено невреме. Според информациите од Управата за хидрометеоролошки работи, во текот на денот во делови од Скопската котлина се очекува нестабилно време со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, наместа и краткотрајно невреме. Од ЈСП Скопје соопштија дека надлежните служби следат состојбата на терен и дека жичницата повторно ќе биде ставена во функција веднаш штом се создадат соодветни временски услови за безбедно функционирање. Таму е Скопје, град мој љубав лише, што ми расу тесни. Вечно